На задоволство на сите вас, почитувани верни гледачи на Мегафолк, денес го имаме гостин, познатиот Спасен Силјановски. Спасен, добре дојде во Мегафолк. Добре ве најдов, ви благодарам пред се за поканата. Јас сум прв пат во оваа телевизија, гостин во оваа телевизија и во оваа емисија. Поздрав до сите гледачи на Мега телевизија. Спасен, што е оно што во моментов еве кај тебе актуелно на музички план? Веќе во самото прашање го даравте одговор. На музички план се разбира музиката. Кај нас музичарите музиката е постојано актуелна. Се разбира има периоди кои се повеќе активни, кога сме повеќе активни, има периоди кога сме помалку активни. Завршија веќе оние јануарски и новогодишни божични празници. Помина таа еуфорија. Овој месец одам за Канада на една кратка турнеја, потоа се враќаме, продолжуваме повторно со нови чекори напред, нови песни, нови снимања и нови музицирања воопшто. Така. Спасен, твојата музичка кариера можеме слободно да кажеме дека тргна во една нагорна линија со изведувањето на песната На свадба ме кана, песна со која пред неколку години настапи на Роса Фест. Може ли еве да ни кажеш, може би досега и нашите гледачи не знаат чија беше идејата токму ете да ја промовираш таа песна на Роса Фест? Да е фестивалска, да не е на друг начин изведена? Јас сум се занимавал со музика, значи уште моето рано детство, но никогаш професионално до таа песна. И често пати некои од моите постари колеги, кои што пред мене се занимаваа со музика, кога ќе се најдеме на таква серенка или некоја локална свирка, често пати ми го поставува прашањето, цитирам, зошто Спасе не снимаш нешто и не почнеш да се занимаваш професионално? Мислиме дека имаш потенцијал. Јас во меѓувреме компонирав песни, лично своји песни, значи јас сум автор на моите песни, на скоро сите кои ги пеам, меѓу кои беше и таа На свадба ме канат. Еден од најголемите иницијатори за да настапам на фестивал беше господинот Сашо Ливрински. Тој на некој начин как да ме фати за увој и ми кажа Спасе, ти мора да идеш на фестивал, односно мора да идеш пред камерите, да снимаш песни и да почнеш професионално затоа што сметам дека имаш потенцијал. Јас, како што кажав, веќе имав компонирано неколку песни, но дилемата беше со која песна да настапам на тој фестивал, односно со која песна да биде моето првенче. По консултација со моите најблиски соработници, добив се едно стручно мислење, пред се и самиот јас, дека таа песна навистина е добра, песна која што го има стилот на македонската мелопоетска музика и песна која бев на некој начин сигурно дека ќе допрен до нашите слушатели. И не сгреши. Како што се покажа во практика, не сгрешив. Да бидам искрен, јас секогаш сум реалиста во животот и многу добро ги развивам работите. Сами од себе си ветив во ред, снимам песна, одам на фестивал. Доколку биде успешно, доколку публиката ме сака како интерпретатор, како музичар и ако им се допадне песната, продолжувам понатаму. Ако не видам дека има некаква реакција, ќе се повлечам и ќе бидам она што тогаш бев локален инструменталиста, односно музичар. Okay. За моја среќа, песната беше совршено прифатена на фестивалот и една голема одскочна даска за да продолжам и една голема мотивација за и понатаму да продолжам професионално да пеам, да снимам и така натаму. И ова песна и повеќето други кои што ги имаш испеано веќе се наоѓаат на твоето прво CD кој што го издаде. Да. Мислам дека беше минатата или 2014 година. Точно, да, тоа беше во колку еве досега си задоволен од тоа прво CD и дали веќе размислуваш за втор? Видете, јас секогаш одам постапно, не брзам многу. Не се фаќам за еден голем проект, значи одам песна по песна. Може да се случи да не направам нова песна по неколку месеци, па дури и година и така натаму. Се додека не се осигурам дека песната која што сакам да ја снимам е добра и дека е она која што го содржи, во која што го содржи мојот печат, мојот начин на музицирање, на пеење, на интерпретација, јас нема да снимам песна. Помина 4 години од мојот прв настап, од мојата прва песна, додека јас го издадов своето прво CD. Додека ги собрав на еден начин тие песни,
Така ќе биде случајот и со второто CD. Ќе одам постапно, ќе одам песна по песна, така ќе ги промовирам, кога ќе ги соберам онолку за да има доволен број да се наполни едно CD, тогаш ќе го промовирам официјално второто мое CD. Така, како соработник го спомна господинот Сашо Ливрински, еден од еминентните наши композитори и хармоникаши. Така, сум соработувал, секогаш ги бирам најдобрите, според мене, значи тие се едни најдобрите. Господин Ливрински, тука е нашиот сограѓанин Златко Миодиновски, еден голем експерт за музика, аранжер, инструменталист, така натаму, Милан Завков, текстовите нормално, автор на музика сум јас, текстовите ги пишува мојата мајка. Значи, 90% имам два текста од Борче Нечовски. Кога се создава една песна, ние те гледаме, еве, кога настапуваш, секоја песна ја донесуваш и со голема емоција, тоа е знак дека кога една песна се создава, многу се битни емоциите, дури и при нејзиното компонирање, не е тоа само една механика, така, само да напишеш текст или да направиш музика, а потоа сето тоа да го аранжираш. Што мислиш ти околу целата таа состојба кога има два видови, има два видови. Јас според мене, значи, можеби не сум во право, јас два видови на автори и два видови на интерпретатори. Едните се оние кои што работат со срце и со душа, кои што чувствуваат песната, а вторите се оние кои што работат само за лична екзистенција. Значи, верувајте, јас можам да правам по 5 песни на ден, но ни едно од нив нема да биде хит. За да направиш песна која што ќе биде хит, треба време, треба инспирација, треба копнеш, треба желба, треба нешто да те почувствува во срце, да почувствуваш некоја емоција, некоја случка, за да се направи песна каква што треба за да биде хит. Тоа е разликата. Јас не можам да разберам да се направи песна колку само да се има на бројка, денес ја пееш, утре никој не ја слуша и така натаму. Так. Спасен Мега Фолк како емисија, се трудиме да имаме во самата емисија, значи, македонска песна, она песна која што го отсликува и она традиционалното, споено со, нели, ова што го нарекуваме ново компонирано. Дали мислиш дека младата популација, да речеме, еве и на твоја возраст, ти си еден од помладите репрезенти на македонската фолк музика, дали мислиш дека нашата млада генерација доволно знае за нашата македонска песна, или дали и ние како медиуми, а и вие како фолк интерпретатори, дали доволно може би стасуваме до нив? За жал, како и во секоја област на државно ниво, така и во музичката култура е навлезена длабоко политиката, што е погрешно. Не оди само по себе по автоматизам, а што значи по автоматизам? По автоматизам значи добрата песна да ѝ се даде простор, на добриот изведувач и интерпретатор да му се даде простор и да изведе таа песна пред се на националните медиуми, кои што имаат најголема гледаност, потоа на регионалните, на локалните и така натаму. За жал, кај нас има премалку простор за изведување на, за промовирање на песна, но фала му на Бога, што би рекле, ги имаме тука, кој имаме интернетот, кој имаме YouTube каналот, Facebookот и така натаму, па на некој начин може би го компензираме тоа не толку многу, но доаѓаме до некој израз. Што се однесува до младата популација, јас сметам дека во еден период тотално младите го изгубија слухот за народната музика, но благодарение еве да се пофалам сам и неколку пејачи од мојата генерација кои што презентираме македонска музика, се обидуваме да ја афирмираме и да ги навлечеме младите повторно се вратат да ја слушаат таа македонска музика. Јас сум задоволен, можам да гарантирам претежно за западниот дел на Македонија, каде што нас повеќе сме актуелни и повеќе ја презентираме таа музика и со надеж за понатаму дека ќе успееме да ја вратиме македонската музика кај младите, затоа што младите се столбот на една нација, на една култура, а за тоа би требало да имаме поддршка пред се од медиумите. Так, нашата емисија е токму во таа насока да ја поддржиме македонската музика и да презентираме се она што е квалитетно. Баш ми е драго и тоа треба да го следат сите телевизии за пример. Спасен, пред крајот на нашиот разговор, сакам да им откриеме на гледачите што друго планираш за ова 2016 година. Спомна
турнеја во Канада, дали да очекуваме, ете може би настапи на некој од фестивалите во текот на годинава, може би нешто... Надевам, уште од сега да гарантирам, не можам, значи, но во план сум да снимам 2 до 3 нови песни на Ренава 2016 година, не мора повеќе, со исто толку видеозаписи за тие песни, имам веќе закажано турнеја за Канада, на есен имам закажано исто турнеја за Австралија. Летниот период го поминуваме тука, активни сме пред се околу свадбите, кога сме ангажирани. Се разбира, помеѓу тие ангажмани има и фестивалчиња, сум во план да настапам на некој од нив, па ќе видиме како ќе биде, времето ќе покаже. Так. Спасен, ти благодарам за твоето учество во нашата емисија. Од моје име и од име на екипата што ја реализира нашата емисија, ти благодарам што беше наш соговорник и ти посакувам се најдобро во понатамошната твоја кариера. Ви благодарам јас за претсеза поканата. Ви посакувам да останете и во иднина ваков пример за другите телевизии. Пример кој што ќе ја поддржува македонската музика и кој што ќе дава простор на секој кој што знае да испее и да донесе добра песна. И благодарам на слушателите и на гледачите што ни го дадо нивното внимание и што им одзедовно нивното скапоцено време за да гледат ова емисија. Јас знам дека уживаат, а ги поканувам да останат и понатаму на истата фреквенција, да ја гледаат телевизија Мега, бидејќи Мега Фолк продолжува и понатаму. Станете тука.